За тековната година Нисан подготвува две премиери и ажурирање на системот e-Power кај актуелниот Кашкаи. Најголема новост е враќањето во игра на Микра, овој пат како батериско електрично возило со привлечна мешавина на смел стил и едноставност во компактно пакување. Новата Микра е дизајнирана во Nissan Design Europe во Лондон, користејќи ја Ampere Small платформата споделена со Renault R5. Кога ќе дојде на пазарот, на купувачите ќе им понуди две опции на батерии од 40 и 52 киловат часови, обезбедувајќи автономија над 400 километри. Продажбата на новата Микра ќе започне пред крајот на годината и ќе доаѓа од фабриката Ampere Electric City во Дуаи, Франција. Пријатно изненадување е најавата на третата генерација на Leaf електрично возило, која исто така ќе биде лансирана во Европа во 2025 година. Развиен е на CMF EV платформата на Нисан, архитектура која ја дели со неговиот поголем брат Арија, па логично е што Leaf станува кросовер. Следејќи го јапонскиот принцип Кајзен, континуирано подобрување, промените во e-Power системот ќе донесат смалување на неговите емисии, ефикасност и префинетост, приближувајќи го искуството на возење уште поблиску до она на целосно електрично возило. Речиси 250.000 возила опремени со e-Power се продадени во Европа од неговото воведување во 2022 година. Нисан за идната година ја најави третата генерација Џук, исто така како батериско електрично возило, базиран на концепт автомобилот Hyperpunk, кој беше представен во октомври 2023 година на саемот за мобилноста во Јапонија.